Кочани ја проширува меѓународната соработка со општините од европските земји. На средба во локалната самоуправа беше потпишано писмо на намери за збратимување со општината Китила од Романија, со што соработката во иднина треба и формално да се официјализира. Градоначалниците Ратко Димитровски и Емилијан Опран го извршија чинот на потпишувањето, што беше повод за мала прослава со шампањ и размена на срдечни честитки, на што присуствуваше и романскиот амбасадор во Македонија Адриан Штефан Константинеску. Според кочанскиот градоначалник, воспоставувањето соработка со општината Китила треба да овозможи искористување на нивните искуства како земја членка на Европската Унија. Очекувам дека со ова писмо за намери, дека ќе имаме мощне добра соработка, дека искуството кое што го има општината Китила со европските фондови, со користењето на тие европски фондови и сето она искуство кое што го има ќе биде пренесено и кај нас во општината Кочани. Најмногу се задржавме на делот на економската соработка и размена на искуствата во тој дел. Китила е градче во близина на главниот град Букурешт и има околу 14.500 жители. Според градоначалникот Емилијан Опреа, со помош на пари од европските фондови, изградена е целата инфраструктура во населбата и тие имаат одлично искуство во соработката со институциите на Европската Унија. Се надевам дека во соработка со вашата општина ќе успееме да направиме заеднички проекти за пред европските фондови. Очекувам добра соработка со општина Кочани. Овде запознав и добри луѓе и прекрасни места. Видов дека имате огромни природни ресурси и потребно е тие да се искористат, посебно геотермалната вода. Можам да кажам дека нема многу места во светот со вакви потенцијали и благодарение на вашето гостопримство во изминатите неколку дена добив одлична слика што може да се направи со заедничката соработка. Потпишувањето на писмото на намери и постапката за збратимување ќе треба да ја верификуваат и општинските совети. Китила е седмиот град од европските земји со кои Кочани ќе оствари официјална соработка, откако во изминатите години имаше збратимување со градови од Турција, Украина, Бугарија, Хрватска, Србија и Унгарија.